40 денари за килограм е почетната цена на пролетната зелка. Набрани се првите количини од оваа култура, а засега откупувачите нудат добра цена. Ристо Велков, председател на Синдикатот на земјоделски производители, вели дека станува збор за откуп на мали количини, а дури после 10 април ќе се знае дали и колку земјоделците се задоволни од откупната цена, кога ќе се берат и поголеми количини пролетна зелка. Според редот како беа засадени земјоделските, пред се градинарските култури во овогодирашниот циклус на производството, знаеме дека зелката прва стартуваше со насадување на земјоделските површини. И веќе од теренот имаме сознание дека почна бербата и на првите количини овој тип на производ. И цената моментално се движи некаде од 40 денари, меѓутоа мораме да го потенцираме податокот дека станува збор за сосема мали количини кои што се откупуваат по оваа цена. Мислам дека најдобрите берби и количините кои што ќе бидат задоволни самите трговци се очекува негде после 10 април. И мислам дека тогаш треба да дојде до израз онаа цена која што ќе биде прифатлива цена на самите земјоделски производители, поготово што период во кој ќе се нуди добар квалитет од зелка. Мислам дека самите земјоделски производители ќе треба да бидат и ќе бидат задоволни ако цената на откупот на зелката во тој период се движи некаде од 30 на денари. Мислам пак ќе употенцирам податок кој теренот кој што ќе дава квалитетна зелка и мислам пак ќе потенцирам, ќе го кажам фактот дека самите и откупувачите ќе бидат задоволни и ако им се понуди оваа цена на земјоделските производители ќе бидат задоволни со висината на откупната цена. Велков вели дека годинава се очекува да се наберат околу 60.000 тони пролетна зелка. Бидејќи станува збор за два типа на производство, под пластеничко производство и на отворено, мислам дека точно не можеме да дојдеме до податоци, но според сето она што се случува на теренот, мислам дека станува збор меѓу 1000-1500 хектари засадена површина со зелка, така да според просечната количина што може да даде принос од единица површина се очекува некаде меѓу 50 и 60 000 тони на зелка во овогодинашниот циклус на производство. Земјоделците стравуваат да не се намали цената со зголемување на понудата, па во овој случај нема да можат да ги покријат производствените трошоци.